покачените цени на гасот и струјата ќе го поскапат и лебот. Првиот човек на мелничко-пекарската индустрија, Горан Малишич, смета дека тоа ќе се случи веројатно по 31 јануари, откако ќе помине рокот за замрзнување на цените. Во пекарската индустрија, четирите најголеми пекари работат на газ. Ако минатата година плаќаа 25 денари за нормален метар кубен газ, сега плаќаат 75 денари. Има пекари чиј годишен трошок лани за газ бил 100.000 евра. Ова значи дека годинава ќе им биде 300.000 евра. Ваков раст на цени никој не може да издржи. Оценува Малишич. Единствен начин покачувањето на цената на лебот да се избегне и да се одржи односот на цените и на обстанокот на компаниите, според пекарите, е продолжување на државната помош за компаниите.